Денеска гостин во нашето отворено студио и председателот на студентскиот парламент Горан Стаменков. Здраво, Горан. Здраво, благодарам на поканата да бидам гостин во отворено студио. Ја користам приликата да го честитам 6-тиот роден на Универзитетското радио. 6 години успех во етерот, не е мала работа за една непрофитна организација. Така да ви посакувам што многу успешни години и правилен развој. Јас ти благодарам воопшто што ја прифати поканата и морам еве вака јавно да ти се заблагодарам што еве ти како председател на студентскиот парламент и воопшто ти како личност се нафати да организираш студентската забава која што ќе биде дел од роденденската журка на универзитетското радио вечер во Пијано бар. Се надевам дека нашата соработка, Горан, во тој поглед ќе продолжи. Нашата соработка раста ден на ден. Сакам да кажам дека нашата организација студентскиот парламент се повеќе продолжува соработката со Центрот за односи со јавност при универзитетот. Секако сите активности наши ги пренесувате вие во етер. Организираме заеднички проекти и со тоа темпо ќе продолжиме понатаму. Што се однесува до вечерашната забава, секако дека вие упатевте покана, но сакам и јас се јавно преку радиото да упатам покана до сите студенти вечерва после 20-30 часот да бидат присутни на Продолженската зала на Универзитетското радио во Пијано бар во Штип. Така, јас се надевам дека убаво вечерва ќе си поминеме. Кажи ми, кои се активностите на студентскиот парламент во моментов и кои се вашите планови и визии за оваа година? Така, студентскиот парламент годинава пред некоја недела веќе започна со активности, што се вика регрутираме сега кадри, бидејќи доста членови од претходните академски години дипломираа, така да веќе го започнавме проектот кој секоја година традиционално на почетокот на година да го реализираме, се вика пријави уцена мито и корупција, станува збор за еден успешен проект кој има возможност на студентите анонимно да пријават било каква неправилност во текот на нивното студирање. Значи, во сите кампуси се поставени кутии каде што кутии пријави кои што анонимно може да ги пополнат студентите, да ги остават, а потоа на нивна сугестија ние да интервенираме при било каква евентуална неправилност. Освен тој проект, планираме спортски активности, исто така да започнат сега овој семестар. Планираме турнир во баскет, планираме турнир во женска одбојка. Потоа планираме исто така да распишеме конкурс за изработка на Android апликација, проект што го имавме и лани. Android апликацијата Smart Угода што победи лани веќе успешно се даунлодира, се повеќе и повеќе. И секако организација на неколку трибини и дебати кои се нормално ќе бидат во соработка со вас како Центар за односи со јавност. Па вие сте работеле, бе, дечки? Да. Сериозно? Одлично. Баш ме интересира во поглед на тие пријави. Дали до сега има нешто? Има, да, меѓутоа не се од по-сериозен карактер. Нема некои, да речем, големи неправилности, така да има, да речем, некои поплеки од однесувањето на одредени асистенти и професори, меѓутоа, иако е незанемарливо, сепак реагираме и на такви, да речем, ситни пријави. До каде ги поднесувате после тие жалби? До највисокото раководство на универзитетот. Одлично, одличен систем разработен, на тој начин, значи, би се евалуирале и асистентите, и професорите, а и студентите во нивното однесување. Горан, и онака надвор од програма разговаравме за наши едни заеднички проекти, кои што се надевам дека ќе успееме да ги реализираме, како дебати, трибини. Така, значи, би требало позитивно да влијаеме на нашите студенти и позитивно да ги едуцираме, по меѓувреме остануваме онлайн постојано на сите проекти и вечерво се гледаме во Пијано, така? Така, така. Благодарам уште еднаш за поканата и се гледаме вечер на Роденската зала.